Ова е Скопје во 1962 година, една година пред земјотресот кој што целосно го уништил градот. Автомобилите кои во тоа време се возеле, одамна се исфрлени до потреба. Сепак некои од нив повторно ќе оживеат, а виновник за тоа е 68-годишниот Дионис Пашлаков од Неготино, кој се обидува да репарира. Ова е Opel Manta B, произведена 1975 година со мотор 1,2200 кубини сантиметри. Ова е меѓу првите серии на Manta B. Купена е пред 2 месеца и сега сакам да ја подготвам да ја реставрирам за да ја биде изложена во музејот. Ова се само дел од олтајмерите кои што ги поседува Дионис. Во другиот дел е автомобилот што некогаш бил во собственост на Лазар Колишевски, долгогодишен лидер на македонските комунисти и еден од најмокните луѓе во Македонија во периодот од ослободувањето на земјата до падот на комунизмот. Автомобилот за кој се мисли дека некогаш му припагнал на неговиот телохранител, сега лежи во една од гаражите на Дионис. Ова е Opel Капитен. Во неа се возел првиот претседател на Македонија, Лазар Колишевски. Човекот работеше на антената за радио Скопје. Сега вечер не е жив. И ми кажа дека сообраќајната ми ја даде името го гласи на Владимир Кубелка. А тој бил шофер на Лазар Колишевски. Третиот дел од гаражата на Дионис е најубав. Репарираните автомобили се паркирани во добро покриена гаража. Најстариот автомобил од неговата колекција Opel Limbia од 1951 година, за кој Дионис посебно се грижи. Opel Olympia, чиста Olympia, 51-ва, со алуминиумски лајсни, 52-ра. Минува да стигаат две лајсни, ми фалат задно стакло. Така, има работи што ми не достигаат уште и треба да се комплетира. Колекционерот има 111 автомобили. Со половина срце вели дека веќе нема да купува стари автомобили, бидејќи така и ветил на сопругата. Но воетно додава дека е многу тешко да сопре со ова хоби. Па, дадов збор чесен, реков им пионерски да на жената да не купувам, но мислам оти, тоа не може да има крај, затоа што ова не е, направи го музејот и готово, ова е процес, ова трае. Ова и моите синови ќе го продолжат и пак ќе имаат да купуваат коли. И нивните синови, јас така се надевам, ќе продолжат традицијата и колекцијата ќе се проширува и ќе станува актуелна, затоа што олтајмерот 36 години, 35, но после ќе станат интересни возилата од 80-те години. Дионис вели дека ова е негова зависност од која не може да избега. Пази се, ова е поопасно од комар и дрога. Влезе ли, нема излегување натре. Ја мислев, 5-6 коли, 10 ќе купам, ќе застанам. Не, сега имам 111. Гаражите на Дионис ги посетуваат голем број на туристи. Тој има само еден сон, да изгради музеј во кој ќе бидат сместени сите негови олтајмери. Затоа бара подршка и од општина Неготино.